Сите сме исти. И овој февруари ги запознаваме ретките болести. 5 години со нас. Ветер во грб. Најсилна поддршка. Здравствени работници. Ви благодариме за вложувањето во кампањите. Без вас немаше да успееме. Продолжуваме заеднички да ги менуваме работите на подобро. Ретко е да си редок. Гордана Лолеска, Супер радио и Живот со предизвици. Ги запознаваме ретките болести. Вклучете се. Джиновски вроден невус. МКБ 10, Д22. Преваленца. Распространетост. Помалку од 1 до 20.000 новороденчиња. Джиновскиот вроден невус е со темна боја, често влакнеста дамка на кожата која е присутна при раѓањето, вродена промена, и расте пропорционално на растот на детето. Вродениот пигментиран невус се смета за джиновски ако до пубертетот е поголем од 20 см во диаметар. Джиновски вродени невуси може да се појават кај луѓе од која било расна или етничка припадност и на која било област од телото. Тие се резултат на локализирани генетски промени кај фетусот кои доведуваат до прекумерен раст на меланоцитите, клетките во кожата кои се одговорни за бојата на кожата. Патогенеза. Джиновскиот вроден невус настанува помеѓу 5-та и 24-та недела од бременоста. Се верува дека се јавува морфолошка грешка во невроектодермот за време на ембриогенезата, што доведува до нерегулиран раст на меланобластите, клетките кои што се предходници на меланоцитите. Сепак, хистогенезата на меланоцитните невуси е се уште прашање на контроверзност. Симптоми. Луѓето со джиновски вродени невуси можат да немаат други симптоми или можат да имаат неколку симптоми, како што се сува, задебелена кожа или прекумерно чешање на кожата. Во околу 5% до 10% од случаите, джиновскиот вроден невус е поврзан со неврокутана меланоцитоза, вишок на пигментни клетки во мозокот или рбетниот мозок и се карактеризира со невролошки симптоми. Тие исто така имаат зголемен ризик од развој на малинен меланом, вид на рак на кожата, особено ако невусот е локализиран во рбетниот столб или кога има повеќе придружни лезии сателити. Ги запознаваме ретките болести. Диагноза. Диагнозата е главно клиничка. Од хистолошка гледна точка, сепак джиновскиот вроден невус генерално се разликува од стекнатиот невус, главно поради неговата големина, дисеминацијата на невусните клетки во подлабоките слоеви на кожата, вклучувајќи ги и подкожните ткива, и неговата разновидна архитектура и морфологија. Еволуција и прогноза. Со текот на времето, джиновскиот вроден невус може да претрпи процес на затемнување или осветлување, да развие похетерогена или хомогена пигментација, да се манифестира со зголемување на растот на влакната, да стекне понеправилна површина или поретко спонтано да регресира. Некои автори забележале почетна тенденција за потемнување на лезиите во текот на адолесценцијата, проследено со значително осветлување поврзано со зголемување на грубоста на површината и појава на нодули и хипертрихоза. Општо земено, лезиите имаат тенденција да станат подебели со текот на времето. Појавата на јазли во невусот обично одговара на пролиферацијата на елементите на невроидното ткиво. Голема грижа за овие пациенти е поради можноста за развој на меланом. Кога меланом се појавува во джиновскиот вроден невус, прогнозата е особено лоша. Третман. Пристапот кон оваа болест представува предизвик и треба да се индивидуализира, земајќи ги предвид возраста на пациентот, големината и локацијата на лезијата, ризикот од прогресијата кон меланом, можноста за истовремена НКМ, присуство на промени кои укажуваат на малигнитет на невусот, можни функционални оштетувања кои произлегуваат од инвазивни процедури и психолошко влијание поврзано со CMN или хирушките лузни, честопати грозен. Ги запознаваме ретките болести. Третманот на пациентите со джиновскиот вроден невус може да вклучува хирушки или нехирушки процедури, психолошки и клинички интервенции, со најголемо внимание во промената на бојата, текстурата или на површината на лезијата. Ги запознаваме ретките болести.
Одлуката за тоа дали пациентот треба или не треба да се подложи на хирушки третман ги вклучува и техничките тешкоти при изведувањето на таквите процедури, особено кога се земаат предвид козметичките мотивации и несигурноста во однос на неговата ефикасност како профилакса против меланом.